Една од најзначајните цели нови едукација е воведување на нови методи. И токму во таа насока сакам да истакнам дека над 70% од докторите кои што се испратени на едукација во странство, а се испратени до сега вкупно 1269 доктори, применуваат нова метода во своите матични установи, односно методи кои се нови за докторот кој што бил на едукација, или се нови за матичната установа, односно за неговата, за установата во која што работи. Значи, 70% од докторите кои што били на едукација, научиле некоја метода која што предходно не ја работала.